Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Блаженства. Кога Исус виде многу народ, се искачи на гората. И откако седна, му пристапија неговите ученици, и кога ја отвори својата уста, ги поучуваше велејќи. Евангелие според Матеј, 5 глава, 1 и 2 стих. Исусовата проповед започнува со блаженствата. Во нив се прикажува карактерот на Христовото царство. Карактеристиките кои се опишуваат и одобруваат се спротивни на оние што се ценат и почитуваат во овој свет. Точен опис на човечкиот род може да се даде само ако се земаат предвид блаженствата. Ја отвори својата уста, ги поучуваше, велејќи. Блажени се бедните во дух, зашто е нивно царството небесно. Евангелие според Матеј, 5 глава, 3 стих. Првиот благослов се однесува на сиромашните или бедните по дух. Тоа не се однесува на вродена способност на човечкиот избор. Сиромашни во дух или по дух се оние кои ја признаваат својата беспомошност и се подпираат единствено на Божјата семокност. Тие чувствуваат длабока духовна потреба, а незиното задоволство го наоѓаат и го гледаат само во Бог. Небесното царство им припаѓа на таквите, сиромашни, бедни луѓе, која отфрлиле својата безобразна гордост и своето себиздигнување и се надеваат само во Бог. Другото блаженство е блаженство кое се однесува на оние кои тагуваат. Исус рече: блажени се оние кои тагуваат, зашто тие ќе бидат утешени. Блажени се оние кои тагуваат. Тоа не се однесува на тагување заради некои тешкоти во животот. Тоа е тага поради што човекот, искусувајќи го заедништвото со Исус, тој активно соучествува со Исус во болките и гревот на светот. Тоа подразбира да се почувствува Христовата тага и жалост што ги чувствува тој, гледајќи го паднатиот свет, отуѓен од Бог. Меѓутоа, тоа вклучува не само тага заради човековиот собствен грев, туку и тага поради ужасната гледка на светот и неговото отфрлање на Спасителот. Тие што тагуваат заради своите гревови и гревовите на светот, еден ден Бог ќе ги утеши и ќе избрише секоја солза од нивните очи, како што е запишано во Откровението 21 глава 4 стих. Тагите се привремени и ќе поминат, а за неверните сегашната тага е предвкус за вечната. Блажени се кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. Евангелие според Матеј, 5 глава, 5 стих. Третиот благослов е објавен за кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. По природа таквите луѓе може би биле груби, но кога ќе се понизат и предадат себе си на Христовиот дух, тој да ги води, тие стануваат кротки, благи, исто како нивниот учител што се представи како кроток и понизен. Кроткост значи прифаќање на својата ниска положба. Кротката личност по само себе е понизна и добра. Иако може да биде, како што некој рекол, лав за Бог, кога е во прашање неговата вистина, или да им излезе во пресрет на оние кои се загрозени. Кротките ќе ја наследат земјата. Сега, додека се на земјата, можно е да доживеат секакви непријатности, неправди, па дури и одземање на својот имот. Но тие знаат дека небесната земја е нивна и со радост го очекуваат своето наследство. Блажени се кои гладуваат и жедуваат за правда, зашто тие ќе се наситат. Евангелие според Матеј, 5 глава, 6 стих.
Благословот овде се дава на гладните и жедните за праведност. Не ми ме ветено, дека ќе бидат наситени. Тие копнеат за правда во собствениот живот, посакуваат честност и праведност во обштеството, бараат практична светост во црквата. Тие чувствуваат жед, која што ниту една река на земјата не може да ја напои. Луѓето со ваков апетит ќе бидат изобилно благословени во Христовото идно царство. Тие ќе бидат наситени, бидејќи вечна ќе биде правдата по која копнееле и жедувале. Блажени се милостивите, зашто тие ќе бидат помилувани. Евангелие според Матеј, 5 глава, 7 стих. Во Христовото царство милостивите се благословени. Да се биде милостив подразбира да се действува милостиво и да се искажува милост спрема другите. Во една смисла тоа значи да се отстрани казната кон тие што ја заслужуваат. Во поширока смисла подразбира да се помогне во потребите на оние кои што самите не се во состојба да се помогнат. Бог ја покаже неговата милост со тоа што не поштеди од осуда, што ние ја заслужуваме поради нашите гревови. Кога сме милостиви, тога се однесуваме на божествен начин. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат Бог. Евангелие според Матеј, 5 глава, 8 стих. Бог ќе го видат тие што имаат чисто срце. Тоа е гаранција за сите кои имаат и се држат на моралните начела и вредности. Личност со чисто срце има чисти мотиви, несебични, чии што мисли се свети и совеста чиста. Изразот тие ќе го видат Бог може да се свати на неколку начини. Прво, тие со чисто срце го гледаат Бог сега преку заедништвото со Божиот збор и Светиот Дух. Второ, тие го гледаат Бог преку неговите објави и она што Бог им го открива. И трето, тие ќе го видат Бог во личноста на Господ Исус Христос кога тој повторно ќе дојде. И како четврто, тие ќе го гледаат Бог лице в лице во вечноста. Тоа ветување е за сите кои преку вера се држат за моралните вредности дадени од Бог. Блажени се миротворците, зашто тие ќе бидат наречени синови Божи. Евангелие според Матеј, 5 глава, 9 стих. Благословот се дава и на миротворците, на тие што творат мир насекаде, бидејќи таквите ќе се наречат Божи синови. Обрнете внимание на зборовите на Господ Исус Христос, тој не зборува за луѓе кои се само склони кон мирот или кои го сакаат мирот, туку на оние кои се активно вклучени да го реализираат мирот. Тие така живеат и така действуваат. Природно е човекот од страна да ја гледа борбата, но божествениот пристап е да се действува позитивно во остварување на мирот по цена, дури да се поднесува злострадание додека не се постигне. Миротворците ќе бидат наречени Божи синови. Тоа не е начин преку кој стануваме Божи деца, бидејќи Библијата вели дека ние стануваме Божи деца преку вера, туку Божите деца, творејќи го мирот, потврдуваат дека се Божи синови и го запечатуваат својот статус дека и сега и во иднина ќе останат такви. Блажени се оние кои се гонати заради правда, зашто е нивно небесното царство. Евангелие според Матеј, 5 глава, 10 стих. Тие што се прогонувани, но не заради нивните зли дела, туку поради праведноста, Божјото царство им е ветено на оние верници кои трпат поради правење добри дела. Светот не ги сака, бидејќи со нивната честност, тие ја осудуваат совеста на тие што се нечесни, го изнесуваат на видели на нивното непријателство спрема Бог и нивната расипаност и затоа го мразат праведниот живот, бидејќи им ја разоткриваат нивната неправедност. Блажени сте кога ќе ве навредуваат и гонат,
и говорат лажно против вас секакви лоши зборови заради мене. Евангелие според Матеј, 5 глава, 11 стих. Последното блаженство изгледа како да се повторува од предходното. Меѓутоа, постои една разлика. Во предходниот стих темата е прогонство, заради праведност, а во овој стих прогонството е заради Исус, поради тоа што припаѓаат на Него. Господ Исус знаеше дека Неговите ученици ќе бидат прогонувани поради тоа што се Негови следбеници. Историјата тоа го потврдува со непрекинато непријателство против сите Негови припадници. Мнозина се убивани, прогонувани и истерувани од своето огниште, само затоа што го исповедуваат Неговото свето име Исус. Тој начин бил и ќе биде. Радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата, зашто така ги гонеа пророците кои беа пред вас. Евангелие според Матеј, 5 глава, 12 стих. Тоа се да се поднесува нешто заради Исус, донесува радост. Голема е наградата за сите кои на ист начин претрпеле маки заради ова свето име Исус. Старозаветните пророци и Божите слуги останаа верни, иако беа прогонувани. Тие што ќе издржат како нив, ќе ја делат нивната сегашна радост и идна слава. Всушност, блаженствата представуваат портрет на примерни граѓани на Небесното Христово Царство. Во нив се среќаваат зборовите праведност, мир, радост. Апостол Павле најверојатно мислел на овие блаженства кога рекол, зашто Божјото Царство не се состои во јадење, пиење, туку во правда, мир и радост во Светиот Дух. Послание до Римјаните, 14 глава, 17 стих. Божји благослов, почитувани слушатели. Амин.